Псалм 31 според православниот превод, а Псалм 32 според останатите преводи. Блажени се оние чии престапи им се простени и чии гревови се покриени. Блажен е оној човек кого Господ не го смета за виновен и во чиј дух нема измама. Додека молчев, се сушеа коските мои од секојдневното мое воздишување. Бидејќи и дење и ноќе тежеше над мене раката Твоја, се сушев како на летен припек. Тогаш го признав гревот мој и не го сокрив беззаконието свое, па реков: Ќе му ги исповедам на Господ моите престапи, и Ти ми ја прости вината на гревот мој. Затоа секој побожен човек нека Ти се моли на време, и тогаш притисокот од многуте води нема да го достигне. Ти си мое прибежиште, од маката со која сум опкружен Ти ќе ме избавиш. Ќе ме опкружиш со спасоносни звуци. Ќе те вразумам, вели Бог. Ќе ти го покажам патот по кој да одиш. Ќе бдеат очите мои над тебе. Не бидете како коњи или како маска, кои немаат разум, чија дивина со узда и оглавник се скротува, за да ти се покоруваат. Многу маки ќе го снајдат грешникот, на оној кој има верба во Господ, него милост ќе го опкружува. Веселете се во Господ и радувајте се, праведници, радувајте се сите кои сте со чисти срца.